Дали сте приметили дека кога паѓа снег надвор, амбиентниот звук се зголемува и се останато се чини дека е тивко и безгласно. Причината за ова е во тоа што како и сите други порозни материјали, свежиот снег има моќ во апсорбирање на звукот. Просторите со затворен звук во снегулките ги ослабуваат звучните вибрации и го претвораат звукот во мали частици на топлина. Тоа е една од причините зашто не можеме да слушнеме некој што е затрупан во лавина. Само неколку метри на снег може да бидат доволни да ја приглушат буката на викање. Ако погледнете во микроскопска снимка на снегулка, таа ќе изгледа продзина како и секое друго парче мраз. Но тоа зашто е снегот бел? Нели би требало да биде само еден масивен куп на продзирен лед? Па кога светло влегува во предмет, некои бои се апсорбираат, а некои се рефлектираат. Рефлектираната боја или бои одлучуваат бојата која ние ќе ја гледаме во предметот. Во продзирен предмет како мразот, светлото всушност поминува низ материјалот, што значи дека ниедна боја не се рефлектира или апсорбира. Но снегулките не се секогаш целосно продзирни, како на пример едно парче стакло, што значи дека светлото не секогаш оди во права линија. Наместо тоа, светлото понекогаш влегува во мразот од еден правец, се удира наоколу и излегува од друг случаен правец. И сега ако ставите неколку коцки мраз еден до друг, исто како снегот, светлината ќе се тркава од една до друга снегулка и после некое време скокачката светлина ќе најде начин да избега од снегот и ќе се рефлектира во очите на потенцијален гледач. Бидејќи ова се случува во сите фреквенции во видливиот спектар, комбинираната боја на сите бои е бела. Истата работа се случува и со коцките мраз. Една коцка мраз е продзирна. Ама ако ги оставиме сите заедно, тие ќе добијат белата боја во колективниот изглед. Една интересна тактика што ја користат некои животни во текот на зимата е да ја сменат бојата на крзното во бела. Еден пример за ова е арктичката лисица. Тоа е мал вид на лисица која потекнува од арктичките делови на северната хемисфера. Тие имаат дебели кафени крзна во лето, а бели крзна во зима, за да се штопат во снежните покривки. Крзното на арктичките лисици произведува најголема топлина од сите цицачи и може да ја изгрее лисицата дори во температури од минус 70 степени Целзиусови. Кога ќе погледнеме рамната светска карта, таа изгледа вака и лесно да се заборави дека САД и Русија всушност се еден до друг. Поточно во средината на Беринговиот проток помеѓу Алјаска и Сибир постојат два острови. Тој од десно припаѓа на САД и е наречен Мал Диомет, а тој од лево и припаѓа на Русија и е наречен Голем Диомет. Во текот на зимата голем леден мост се појавува и ги спојува овие острови, што значи дека е возможно, но и легално, да се помине од Русија во САД и обратно за само неколку минути. Најниската температура некогаш измерена на планетата Земја е во советската станица Восток во 1983 година. Температурата паднала до огромни минус 89.2 степени Целзиусови. Станицата Восток е убедливо најладното место на светот, со просечни летни температури од минус 32 степени Целзиусови. Во зима просечната температура паѓа до минус 68 степени. Највисоката температура некогаш измерена била минус 14 степени Целзиусови.